почитувани, до Центарот за комуникација на ВМРО-ДПМНЕ, од страна на медиумите, пристигна три прашања, за кои јас ќе се обидам да дадам соодветен одговор. Првото прашање до нас е коментар на барањата на СДСМ за кривична и политичка одговорност на Тошковски, Јанев, Мицковски. СДС нека се обрати најпрвин до Филипче, Заев, Ковачевски, Зечевиќ, Маричиќ, Спасовски, Ахмети и дружината за секое злодело што е направено во државава изминативе 7 години, а за некои и подолго. Истовремено, додека тие посочуваа кабел за виновник за модуларната болница, тука има правда, втемелена на наводи на обвинителство и полиција, кои работеа, работат и слободно, без притисоци. Работат без штитење на функционери, како што, впрочем, Заев на времето го штитеше Филипче. Андјушев, Артан, Бујар, Блери, Мерко, Муса, разни внуци, Пуцковци, Грчевци, Барони, Арачиновци и други бандитски ликови од други различни партии, етнички групи кои сложно ја уништуваа државата, ги руинисаа институциите и го разочараа и ограбуваа народот. Во однос на второто и третото прашање, дали е прифатлив предлогот на ЛДП за одржување на затворена собраниска седница на која ќе бидат премиерот, министри, за единствена позиција на престојниот самит на НАТО, како и став за националната стратегија за инвестирање во македонската одбрамбена индустрија, можам да соопштам дека во моментов се превземаат сите институционални подготовки за НАТО самитот.